Шарлот Роудерс е новиот бренд на супер еколошки автомобил кој се снабдува само со електрична енергија. Овој модел е дизајниран од страна на италијанците Джорджо Пиролло и Паоло Манчини, кои сакале да создадат 100% електричен автомобил. Ние тука имаме возило кое се снабдува само со струја. Како и да е, автомобилот има структура која овозможува во него да се вгради хибриден мотор кој се движи со гориво. Ова возило е посебно и по интериерот, кој е дизајниран со оригинални елементи од имагинарен свет. Декорацијата е наречена Пловечки острови и има форма на островот Сицилија.